почитувани граѓани, почитувани претставници на медиумите. Струмица и струмичани повторно се мета за отстрел на државната власт, која преку своите инспекциски органи врши невидена тортура врз луѓето кои со тешка мака и многу труд се обидуваат да заработат за парче леб и за останок на нивните семејства. Струмица е сардисана од сите страни, а инспекторите не избираат средства како преку високи казни да ја исполнат својата домашна задача зададена од врвот на партијата на власт. Цел на таквото дивеење на инспекциите се стопанствениците кои едвај врзуваат крај со крај, во услови кога, благодарение на неспособните изгубени економски преработбеници, стопанството е доведено во состојба на клиничка смрт. Нашите телефони постојано ѕвонат, а организацијата на СДСМ во Струмица ја посетуваат бројни граѓани, стопанственици, кои, жалејќи се од односот на инспекциските органи, бараат од нас да апелираме до надлежните служби да запре ова лудило. Луѓето од Управата за јавни приходи вршат опсада на голем број струмички компании, барајќи влакно во јајцето, на по секоја цена да ја исполнат својата нехумана мисија, која редовно завршува со изречување високи парични казни. Во опсадата е вклучен и Државниот сообраќаен инспекторат, кој врши срамен прогон на такси превозниците, одредувајќи им високи казни од по 2 до 3 илјади евра. Инспекторите од Гевгелија и Кавадарци ги повикаат таксистите да доаѓаат во нивните градови под сомнителни околности да се пазарат за висината на изречените казни. На удар се и сопствениците на отпади на старо железо, како и голем број дуќанџии и занаетчии. Згора на тоа, врие се повеќе и меѓу земјоделските производители. Покрај тоа што есенскиот домат скапува на нивите, а на пазарите на големо се нуди по мизерни 5 денари од килограм, се случи и враќање на 82 тони домати од странство со образложение дека се заболени од тута апсолута. И наместо државните органи да преземаат дел од одговорноста за себе, тие по обичај ги обвинија земјоделците, фрлајќи анатема врз нив. Господа од власта, престанете да ги тероризирате невините граѓани. Оставете ја Струмица и струмичани слободно да дишат. Собирањето арач било повеќе пред еден век и го правеле туѓинци. Зошто му го правите ова на сопствениот народ? Ако со вакви методи вршите притисок и собирате пари за избори, мора да знаете дека казната ќе ве стигне од оние кои секојдневно ги тероризирате. Благодарам.